Pa utre maksimalno ćemo biti podgotveni za prvenstveni od meča Akademija Pandev. Normalno domaćini smo, odime na 3 boda, posakuvani 3 boda. Respekt prema njih, ekipa sa renome. Međutim, nije tu kad izlezemo na teren maksimalno podgotveni su zadačite na šef od Gorast. Da osvojime, da probame da ga osvojime 3 boda. I kako što kažavte, sa Ranovan izbjega dragoceni 2 boda. Može bi na gostovanje do Soškendija, isto ušte 2 boda. Međutim, to je što je 5 boda, da kažem, je zadovoljno. 3 gostovanja se odlično. Ja skažem, 4 zaboravim, Edel, vi skratih 5 boda. Така. А, работите по малку тешки услови, 16 часа од ове време на одигрување на мечот, меѓутоа е спарно, се издржували? Па се издржува нормално, малце е проблем со вештачкото, бидејќи малце е по-спарно за разлика од другите терени кај што тренираат другите първолигаши. Меѓутоа тоа што е, прифаќаме сите услови, одиме, работиме максимално, одиме по планот и задачите. Ово е последен тренинг пред мечот, дали се разговара или денеска ќе се поставува тактиката, дали ви е позната екипата на Академија Пандев, од каде доаѓа опасноста, каде се најслаби, дали разговарате околу тоа, дали се подготвувате посебно за овој меч? Па да, правиме анализа и на нашата и на нивната игра. Се надеваме дека ќе биде секако што треба по планот. Сега послаби подобри страни, тоа нека остане за нас. Ние анализираме, правиме да видиме што како утре идеме по пленот да го земеме, односно 3 боди. Иако си одбранбен играч, ќе те прашам за нападот. Една од по-слабите, по-лошите страни на борец во првите неколку кола е реализацијата. Создавате шанси, меѓутоа реализацијата некако не оди. Не ја знам точната статистика, меѓутоа не е висок процентот на реализираните шанси. Да, секако, на секој надпревар, почнувајќи со Вардар, завршувајќи со Шкендија, на 4-те надпревари имаме, малте, не кажам, по 400% шанси, каде што дали голманот ја одбранува, дали нешто, дали оди покрај гол или слично, не знам. Меѓутоа работиме цело време на реализација. Се надевам дека оваа утакмици сите наредни ќе биде подобра реализацијата. Сега ние сме одбранбени играчи, не сме меродавни, ја кажуваме за напред, ама пак ќе се подобри, верувам во сите, во мене, во екипата. Дека кога сме кај одбраната, од 3 гола кои ги примивте, 2 беа на попрекини, од кој еден автогол, меѓутоа во слична ситуација на нафрлена топка од страна. Отстранета ли е ова пиреколмана? Па да, работиме секојдневно на поправање на грешките, анализираме, гледаме каде што сме примиле голови, исто како што каже со Струга, исто беше и со Шкендија, одбиена топка, прегасен центар шут, гол ни дадоа исто со глава. Анализираме, правиме се, поставуваме, слушаме што ни кажуваат шефот на стручен штаб и помошникот. Се надеваме дека нема да има виднина такви голови како што примивме до сега. Истински недела, 16 часот, за жал се уште без публика, меѓутоа навивачката група Гемиджи се организира да ве бодри барем гласовно. Ви не достигли публиката и еве за крај што ќе им порачате? Па да, публика, без публика не е фудбалот тоа што е нормално. Се надеваме дека ќе дојат на во поголема бројка, каде и да може да стојат. Битно е да се тука до нас. 13 играч за секоја екипа, поготоа за нас, каде што Велес секоја утакмица малте не има, да не кажам цифра 2-3 000, 5 000 гледачи, така да се надевам дека побрзо ќе биде и со коронава протоколите да се пуштат, да може да има навивачи на стадионот. Прогноза? Не би давал прогнози, меѓутоа секако дека сакам да победиме стабилно да бидеме првим, па отом потом, да не правиме однапред анализи.